Защото кога имам последните информации, пред малко в окривичният съд завърши и изрекуванието на пресудата. Доктор Диан Ставерич е осуден до една година затвор, виновен, беше осуден дека виновен за примање на награда за противзаконито влијание. Освен това судът одлучи да го пушти да се брани от свободата, тоа што ќе му биде од задржан пасошот. Тој помина повеќе околу 3 недели во притвор од 6 мај кога беше приведен во близина на железничката станица. Тој денеска се бранеше дека не е виновен и дека целата постапка ја смета за конструкција и монтажа и воедно дека злоупотребен и оштетени од средокој прилепцанецот Владо Кузмановски, кој се така денеска сведочеше на судењето кој е започне уште рано утринава. Ставрич тврдеше дека со оштетениот прилепчане се сретнале за да договорат евентуално операција во приватната клиника во која работи, а не да посредува за добивање на инвалидска пензија, како што тврди обвинителството и оштетениот. Тој, според Ставрич, се сретнале надвор од клиниката на барање на Кузмановски, кој рекол дека не го познава Скопје, па избрал локал во железничката станица. Ставрич рече дека во моментот се очекувал да добие документи од оштетениот, но за едната операција, но парите ги видел дури од како бил приведен. Тој исто така тврдеше дека не ги познава ниту членовите на комисијата за инвалидски пензии на ПИОМ, за да може да влијае понатака. Сведочеше, како што кажа, и оштетениот Ладо Кузмановски, кој предходно му бил пациент на Ставрич на почетокот на годината, додека Ставрич се уште работеше на државната очна клиника и му извршил втората операција на повреденото око. Сведокот тврдеше дека Ставрич му поверал 2000 евра, дел за членовите на комисијата, дел за него. Тврдеше дека уверуваше дека говори вистината. Значи, денеска, што кажав, денеска се одбиваше, почне и заврши, бидејќи станува збор за скратена постапка. Повеќе информации во наредното издание на вестите во 18 часот.